duhot na ovoj svet, duhot na ovoj svet, go prima me, duhot na Otecov, zna da znaje me, koliko ne ljubi, koliko ne ljubi, tako to naš nebesen, koji Gospod znal umot Gospodov, sada go objasni, sada go objasni, a nije imame mudrosti stoga, pobili me duhota, Otecov naš, Božjo to ne poznaje niko, samo Duh Božji po mene, što oko to ne videlo, što Tatko moj nebesen, se vraćam pak kaj tebe, Tatko moj nebesen, se vraćam pak kaj tebe. Isus na nebesниот Татко му се обраќаше со Оче, Татко, Оче. Ние зборуваме значи за еден однос на Татко на небесата, Татко наш, и во молитвата Татко наш, Оче наш, Татко на сите, кој си на небесата, кој си горе на небесата, да се свети името Твое, да дојде царството Твое, да биде волјата Твоја, како на небото, така и на земјата. И јас додавам во духот, така и во моето и во Твоето срце. Ти зборувен из мене, Татко мој, ти врши ги делата. Нека секое слово ги допре сите оние кои имаат потреба од Твојата љубов. Те сакам, Господи Исусе Христе. И испрати служителски духови испратени да им служат на оние што ќе го наследат спасението. Евреите 1.14, служителски духови, ангели, помагачи на овој век. Лебот наш насушен, дај ни го и денес. Лебот наш насушен. Значи, кој не работи, не треба да јаде. Дали ние работиме за Царството Божјо? Дали јадеме духовна храна? Е важен момент, важна суштина. Те сакам, Господи Исусе Христе. Слава Ти, Исусе. Слава Ти, Христосе. Арахмасандала, амандирахамбесандала. Лебот наш насушен, дај ни го и денес. И простини ги долговите наши, како што и ние им ги простуваме. Како што и ние им ги простуваме. Важен момент да простуваме. Дали простуваме, простете за да ви биде простено. Како што ние им ги простуваме на нашите должници. И ние имаме такви случаи. Ќе дојде некој, например, ќе речеш треба да простиш. Да простам, јас да му простам. Не, Исус е на помош. Други тројца, и викам, треба да простите, рипнаа од столчињата. Видите, непростувањето е однос од друга жена има проблем исто така. Простив, јас простив, а гледаш дека не е простено. Па видите, ако простите ќе ви биде простено. И простини ги долговите наши, како што и ние им ги простуваме на нашите должници. Ако вие им ги простите, гревовите и вам ќе ви бидат простени вашите. И не воведи во искушение, но избави не од лукавиот. Во искушение воведува вашата поход. Исус не воведува во искушение, тој ви дава слободна волја, Таткото небесен. И избави не од лукавиот, се разбира, кога му дозволиш да живее во твоето срце. Да те избави од лукавиот. Како и потоа да те научи ти да се бориш, да се браниш. Ние имаме состојби, се молиме за луѓе, ќе се опраат и стојат на истата точка. Имаме состојба близок роднина му умира, тој не се моли, вели ние да се молиме. Жена има проблеми здравствени, имам и сведочиме, и таа не вели, молете се вие додека мене не ми се озрее да се молиме. Има луѓе ќе влезат во молитвата. Влегува бргу и има отчитување, има материализација на живите слова во неговото срце. Се разбира, дали ти сакаш само да се исцелиш и да се вратиш во светот,
или сакаш вистински да работиш за Царството Божјо, е важна раскрсница, одредница. Затоа, браќа свети, бидете свети од јас сум свет, учесници во небеското призвание, во небеското собрание или призвание, размислете за пратеникот и првосвештеникот на нашата вера, Исус Христос. Ние, знаете, во две едни големи деноминации кои се пренесени од античката македонска народна култура, сите се поважни од Исус. Денови, месеци, дури во женско именување имаме света среда. Пазете, света среда. Испаѓа дека средата е па потоа ќе измислат некоја приказна. Имаме света тројца. Пазете, Отецот, Синот и Светиот Дух, а треба да се свети тројца, бидејќи си машки род. Имаме тоа женско божество. Знаете, кој денеска го пропагираат мајката, земја и така натаму. Ние имаме таа првична обредна структура. Небесен татко во Хиерос Гамос, светиот брак, најстарата обредна форма, која е од Кокино преку Дионисовиот, античко-македонски театар, е вистински материализирана кога Светиот Дух ја оплодува Дева Марија. Но тоа е пророчка уметност и не ве води до Исус. Значи, дали размислите за пратеникот и првосвештеникот на нашата вера Исус Христос, кој му беше верен на оној кој го поставил. Значи, Таткото Небесен, како и Мојсеј во целиот негов дом. Значи, тој зборува за дом, за жив дом, не за дом од камења. Камен на камен не ќе остане. Тој зборува за храм на Светиот Дух. Тој зборува за вашата душа и вашето срце во кое треба да пребива Исус. Значи, го поставил во целиот негов дом. Значи, треба да бидеш верен слуга. Да служиш за Царството Божјо, зашто тој се удостои со слава. Толку поголема од Мојсеевата. Ова е послание до евреите, 3 глава. Знаете, евреите кои го проучуваат толку години Словото, а сепак го распнаа Исус, садукеи, фарисеи, писмознанци, првосвештеници, тие се тие кои го распнуваат Исуса и денеска, тие што мислат дека го знаат Словото. Кога им вели, ако гледате, гревот ви останува. Ако сте слепи, ќе прогледате. Тие што гледаат да станат слепи, зашто тој се удостои со слава толку поголема од Мојсеевата, колку што е поголема почитта што има оној што го изградил домот. Од почитта на домот. Значи сега, ти си дом, ти си изграден, создаден си, и покрај сета наука на човечкото самолюбие ќе признаете дека ова совршено создание што е околу нас земјата, која е долина на сенка смртна, сепак некој ја создал по тој совршен ред. Значи, кого го почитувате? Тој што ја создал или домот го почитувате? Зашто секој дом се гради од некого. А оној кој изградил се, Бог, Татко. Тие ќе речат, природата, има нешто во природата, универзумот, космосот. Интересно. Но кој создал, кому му се поклонуваш? На тој, значи тој што поголема почит има оној што го изградил домот или домот. И Мојсеј му беше верен како слуга на целиот негов дом, за да го посведочи она што требаше да се соопшти. Да посведочи тоа што требаше да се соопшти. 10 Божји заповеди поминуваат низ морето, морето се трга, замислете. Поминуваат по суво, египјаните излегуваат од Египет, од робството на овој свет. Христос и потоа се во пустината. Тоа е тој момент од кога ќе дознаеш за Исус, ти си во пустината и ти треба да почнеш да се движиш. Неколку чекори, неколку денови, а тие остануваат 40 години во пустината. Значи, тоа што требаше да се посведочи, да се соопшти, Христос како син е верен во Божиот дом. Верен до смрт на крст. Татко, ако може да ме одмине оваа чаша, не се запишани тие зборови туку така, да ги разбереме, но не како што сакам јас. Нека биде волјата Твоја. Негов дом сме пак ние. Ние сме негов дом. Само ако слободата, која ни ја дава тој во љубовта, кога ќе дојде Духот Христов, таму има слобода. Од што? Од гревот, од демоните, од свињите. Ние сме само ако слободата и надежта со кои се фалиме
ги запазиме до крај. Ние зборуваме да издржиш до крај, да ги запазиш до крај. Повторно ќе дојдеме до таа доктрина, еднаш спасен, за секогаш спасен. Како си спасен, а што правиш на земјата, тогаш седиш. И сега поради тоа, како што вели Светиот Дух денес, ако го чуете неговиот глас, не жесточете ги срцата своји. Дали ти го слушаш неговиот глас? Ние го имаме тој момент. Овците го познава гласот на пастирот и оди по него. Дали го познаваш гласот? Гласот е тој. Почни од тука. Љуби го својот ближен како себе си и почни да го љубиш својот ближен. Кој е твојот ближен? Сите. Сите кои доаѓаат кон тебе. Слава ти, Господи Исусе Христе. Сите кои се во потреба од љубовта. Не жесточете ги срцата своји, како во огорченоста на денот на искушувањето во пустината. Некогаш ти праќа луѓе да ти сведочат за Исус. Кој прима пророк во пророчко име ќе добие пророчка награда. Кој прима праведник во праведничко име ќе добие праведничка награда. Што примате вие? Дали го примате пророкот што доаѓа и зборува за Исус? Ти немаш време, нешто те нервира, ако те нервира, те нервира тоа што е внатре во тебе, тоа што не сака да излезе од тебе, да го очистиш срцето свое, каде што татковците ваши ме искушуваа, зборува за настанот во пустината која е поука за секој од нас, ме испитуваа иако ги гледаа делата мои преку 40 години. Значи Мојсей ги изведува израелците од 400 годишното робство. Минуваат, морето се отвара, поминуваат по морето. И сега се во пустината, им фрла храна во пустината, мана од небесата. 40 години. За неколку денови, тоа е како слика, можат да влезат во неговиот спокој, да влезат во ветената земја, а тие седат тука и мрморат. Пазете, го искушуваат. Затоа се разгнев на тој род и реков, секогаш се заблудуваа во срцата своји и не ги познаа патиштата мои. Значи, тесен е патот што води кон животот. Треба да одиш по Мојсей, треба да чекориш кон Исус. Значи, тие во Мојсей се крстеа го има и пие и јадеа од иста духовна карпа, вели Исус, од Исус. Не ги познаа патиштата. Патот негов е љуби го својот ближен како себе си, да постапуваш како што правеше Исус. Па така се заколна во својот гнев, дека нема да влезат во мојот спокој. Мирот свој ви го давам, вели Исус. Дојдете при мене, мораш да дојдеш при него. А тие седат во пустината и мрморат, браќа. Мрморат, не го дуваат, тоа што го зборувавте. Тоа ќе ви го дадам. Браќа, гледајте да не би во некого од вас. Ова е сериозна работа. Да има зло и неверно срце. Неверно срце. Неверно срцета да отстапи од Исус, од живиот Бог. Туку храбрете се секој ден, еден по друг, додека се уште се дели денес, додека имаш време, малку време, да повикаш кон Исуса, да се спасиш. Те сакаме, Господи Исусе Христе. Да нима зло и неверно срцета да отстапи од живиот Бог. Не ги познаа патиштата мои. Денеста некој од вас да не отрпне преку измамата на гревот. Сатаната те мами, ќе ти влезе во мисли, ти поставува некои состави, ти искушува. Зашто ние станавме вистински, дај Боже, со сета сила, со сето срце, со сиот ум и разум, соработници на Христос, да работиш за Исуса, да го шириш Евангелијата и тогаш ќе ти испрати ангели помагачи на овој век. Само ако ја задржиме цврсто до крај, првобитната цврста подлога. Значи Исус беше искусуван 40 дена по пустината и ангели му служија, бидејќи не мрмореше, стоеше цврсто во духот. Пазете, ако ја задржиме цврсто до крај, првобитната цврста подлога, додека се вели денес. Не можам да гледам од сонцето. Се снима. Денес кога ќе го чуете неговиот глас, да не отрпнат срцата ваши, онака како кога се побунивте.
И ти се бунтуваш кон Бог. Зошто Бог не ми ги услишува молитвите? Зошто Он мене вака ми прави? Што сум погрешил јас? Што треба да направам? Тешко е ова. Сакам она, сакам ова. Како мали деца што се расправаат по пазариштата. Ние зборуваме за покорност, послушност, да му дозволиш да те учи. Родителите на земните деца не им даваат се. Не им ги исполнуваат сите желби. А кои беа тие што чуја и пак се побунија? Зар не беа тоа сите оние кои со Мојсей излегоа од Египет поминаа? Морето се оттргна. Пазете, видоа чудо, против кого негодуваше тој 40 години. Нели против оние што погрешија и чии коски останаа во пустината, не го вратија загубениот однос. Односот е важен. Покорете се, понизете се, спуштете се, признајте. Барајте помош со сето свое срце. Гордоста е гнев кога мислиш дека знаеш, а на кои им се заколнал дека нема да влезат. Да влезеш во неговиот спокој, ако не на оние што беа непослушни. Да влезеш во неговиот спокој. Тоа подразбира дека знаеш дека тој се грижи за тебе. Нему му припаѓаш. Он живее во твоето срце. Он ти дава мир, сила да надвладееш се. Кога не можеш, велиш: Исусе, на помош, помогни ми, Исусе. Дојди во моето срце, исцели ме, помогни ме, научи ме, исчисти ги овие чувства, дај ми сила да му простам на овој човек. Влегуваш во неговиот спокој. Често ми дава сатаната, навечер е вчера, слика, сум дошол овде и изгорел овој дом. Знаете, немав немир, значи ми ја дава таа слика. Пазете, јас сум сега во пустината. Јас бидам ќе го изградиме повторно за 3 дена, ако сака Исус. Јас воопшто не се грижам понатаму. Што ќе се случува кога ќе дојдат мисли одам на крстот? Исусе, еве ти ги грижите. Дај ми сила да останам во со твојата вера, со тврда вера. И така гледаме дека тие не можеа да влезат поради неверието во ветената земја. Беа непослушни, во неговиот спокој не можат да влезат. Оти се непослушни, а тие што се послушни имаат служителски духови, испратени да им служат на оние што ќе го наследат спасението. Евреите 14, ангели помагачи на овој век. Оставете ги децата, вели Исус. Не бранете им да доаѓаат кај мене. Матеј 19:14. Слава ти, Господи Исусе Христе. Потоа додава: на таквите е Царството Божјо. Деца, пазете, на децата. И сега седнете и размислете, застанете. Дали си дете кое застанува пред твојот небесен татко, кое бара прошка и се предава на владење, на учење, на воспитување? Детето учи и го слуша, почитува родителот. Ние зборуваме за татко на небесата. Пазете, дали си отворен во срцето да учиш, дали им го подаде срцето тие да живеат во него, да учиш од Исуса и Отецот, во духот, да ја учиш љубовта, да научиш да ги љубиш сите, да научиш силата на љубовта, да те преплави љубовта, да се распланти твојот дух. Дали си дете послушно, покорно, понизно на небесниот Отец, нашиот Создател, како децата на родителите? Ние денеска гледаме дека сатаната удира на семејството. Децата не ги почитуваат родителите. И тие кога не можат во земното време да се подчинат, ако некој сака да види добри денови, мора да го изглади односот со родителите. На друго место Исус вели: ако не бидете како мали деца, нема да влезете да бидете во Царството Божјо. Како мали деца. Тоа е однос кој треба да се воспостави. Татко на небесата и негово дете, син негов, дете Божјо на земјата, синови на воскресението, сонаследници Божји, сотрудници Божји, пријатели Божји, синови и керки. Се разбира, се мисли и на керки Божји. Тоа е важна одредница, раскрсница, патокас, доднос. Дете, ти синко човечки и небесен татко кој создал се. И се преку него се држи. Се преку него се држи. Те сакам, тој ги има темелите, знаете.
Кога ќе има земјотрес, те молам задржи ги темелите на земјата, да нема земјотрес. Татко мој небесен, се враќам пак кај тебе. Децата доаѓаат кај Исус. Исус и Отецот се едно. Исус е видлив дел на духовното заедништво со Таткото. Тој е тој однос, дете и небесен Татко на децата е Царството Божјо. Но дали ти си свесен, синко човечки, дека си дете кој е било непослушно кон родителот, кон Таткото? И дали сакаш вистински да се покаеш, да се помириш со Него преку Исуса Христа, преку следењето на Исуса, да примиш дух, да постапуваш како Исус, тој ти е образец даден. Дали си подготвен да појдеш во училиштето на љубовта? Професорот, учителот, докторот е Исус Христос. Учител е добар. Зошто ме нарекуваш добар? Духот води, Духот зборува, не јас, не Исус. Те сакам, Господи Исусе Христе. Дали признаваш дека ништо не можеш самиот? Дали си признал, татко, не можам самиот, погрешив пред тебе и пред небото? Или мислиш дека си доволно добар? Исус вели, никој не е добар, а ти си доволно добар. Те сакам, Господи Исусе Христе. Мислиш дека си доволно добар да знаеш што е добро и зло. Како Адам, ќе бидеш изгонет од рајот и ќе имаш малку време. Ти истекува за милост на земјата повторно да го воспоставиш тој заборавен однос, Татко небесен и дете на земјата. Или мислиш дека си доволно добар ти за себе, а Исус вели откако го именуваа со учител е добар. Матеј 19:16. Зошто ме нарекуваш добар? Никој не е добар. Никој не е добар освен единиот Бог. Матеј 19:17. Ако ти мислиш дека си доволно добар, не ти е потребно учење, менување, покајување, понизност, умирање на стариот ти, осветување. Тогаш се уште си далеко од Отецот и Исуса Христа, од Царството Божјо, и не си дете кое доаѓа кај Него. Оти на Неговите деца е Царството Божјо. Ако не бидете како овие деца, нема да влезете во Царството Божјо. Те сакам, Господи Исусе Христе, само проверувам камерата дали снима. И Духот нека проверува. Никој не е добар освен единиот Бог. На Неговите деца е Царството Божјо. Исус го вели тоа. А ти што велиш? Што велиш ти? Ти што сакаш? Ти што мислиш? Ти што знаеш? Јас сакам ова, мислам, чувствувам. Спремен си да дојдеш пред Исуса Христа, да клекнеш на колена, да се понизиш, да признаеш, да му дадеш, да те води, учи, воспитува Духот на нашиот Татко Небесен. Син Божи е оној кој го води Духот Божи. Тоа значи прашуваш за се како да постапам, што да направам. Или ти мислиш дека си добар за себе, си пораснал, не сакаш да бидеш дете, не сакаш да учиш. Тоа не те води по тесната патека на животот. Тоа не те води до усовршување на љубовта. Сите сме деца на Небесниот Отец, само некои минуваат низ страданија, искушенија и не воведи во искушенија без Исуса, за да го разберат тоа, бидејќи не му дозволуваат на Исус и Отецот Небесен да се населат во нивните срца и да ги учи, да ги обликува. Значи минуваат низ страданија. И ние гледаме, имаме состојба, има страданија и повторно не се понизува. Му умира близок, му умира, не се моли. Вели ние да се молиме, зашто Бог му го земал и така натаму. Уште се врти, се уште не може да го воспостави заборавениот однос. Татко наш кој си на небесата и деца на земјата. Татко мој небесен, се враќам пак кај тебе. Слезе таа песна, одејќи од една заедница во друга, излегувајќи воден од Духот, пуштив еден семинар. Научиме да се молиме или Отче наш, не сеќам како беше. И неколку реченици зборуваше апостол Лоренс Новосел, кој е надвор од сите деноминацијски цркви. Тој е во духовна заедница со Отецот, во живата црква. И кога ги гледам овие работи што ги снимам, често ќе снимам нешто, па ќе гледам, ќе пуштам, или ќе прочитам, или ќе видам.
Некој дел од некој негов семинар и предавање, истото го зборува, си му го кажал дека сме во еден дух, во истиот дух. Само тој на еден начин, овде на друг начин. Знаете, тој однос зборуваше дека застанал и татко, оче, важен однос е тоа. Татко небесен. Со денови стоел на тоа татко. И тогаш кога го слушнав, тој слезе песната, почнав да ја пеам, ја земав на гитарата, Мој дадов на еден роднина направи друга верзија и таа верзија е доста гледана. Потоа ние на гитара ја отпеавме со Манде. Татко мој небесен, се враќам пак. Суштината дека не сум од овој свет, не припаѓам овде, имав од почетокот. Он знае во тело или без тело, се враќам пак кај тебе, за секогаш Исус. Значи, да го чуете неговиот глас, да го чуеме неговиот глас, Христос, денес да не ги жесточиме нашите срца. Зошто ми се случува ова? Значи, не ги познаа патиштата мои, да го познаеш патот негов, треба да му дозволиш на Исус да те води. Гледајте да не биде во некого од вас зло и неверно срце, да отстапи од живиот Бог, зашто ние станавме соработници на Христос. Значи, слезе таа песна. И потоа, кога ти ќе почнеш да чекориш, да сакаш да го работиш тоа, со сето свое срце, со сета своја душа, стануваш соработник на Христос. Како вели тој, соработници на Христа. Станавме. Интересно. Зашто ние станавме соработници на Христа. А ние зборуваме за сотрудници, чии имиња се запишани во книгата на животот, кои работат со сета своја душа, со сиот свој разум, го шират Евангелието и потоа имаат служителски духови испратени да им служат на оние што ќе го наследат спасението. Знаете, ангели помагачи на овој век, те сакам, Господи Исусе Христе. Те молам за сите оние кои ги слушаат овие слова, што ќе ги отворат срцата и ќе речат: Исусе, дојди во моето срце, помогни ми, научи ме, покажи ми да се исцелам, да примам сила, да им простам на сите, никого да не осудам, да се покајам за секој грев, да се покајам за гревовите на моите предци и да ја прифатам Твојата волја во мојот живот и да Ти ги дадам клучевите од моето срце, Ти да владееш во него, Ти да ме учиш, Ти да ме обликуваш, да научам да викам татко, ава, оче, кога ќе дојде он мене ќе ме прослави. Не го славете го, те сакам, не го слушајте го, те сакам, Господи Исусе Христе. Не како што сакам јас, нека биде Твојата волја, исцелување за сите оние, допрете се каде што ве боли. Исусе, дојди во моето срце и помогни ми. Останете во вера, нека ви биде според верата, за секогаш Исус. Амин до Божиот царство небесно. Татко мој небесен, се враќам пак кај тебе. И слезе таа песна, мој отпев, ја прифатил, ми ја раскажал и така ја снимивме на тој семинар Оче наш. Ја гледаат доста, ја слушаат. Тоа е тој однос што треба да се воспостави дете и татко, татко наш кој си на небесото. Се враќам пак кај тебе, татко мој небесен. Се враќам пак кај тебе, прави ти така за секогаш Исус. Амин до Божиот царство небесно. Мојот татко е семокниот Бог, Исус е мојот Господ и Спасител и влегувам во неговиот спокој, дека нема да влезат во неговиот спокој непослушните. Ако го чуете гласот негов, не жесточете ги срцата. Значи ние зборуваме да влезеш во неговиот спокој. Те сакаме, Господи Исусе Христе. Што значи тоа? Па знам дека мојот татко е семокниот Бог и дека он се грижи. Јас верувам во него, се препуштам на негово водство. Јас сум дете на небесниот татко кој е тргнато по тесната патека што води кон животот и станува син Божји кога го води Духот Божји. Слава ти, Господи Исусе Христе. Амин до Божиот царство небесно. Останете во Исусовата љубов. Ние не го примивме Духот на овој свет, Духот
tvoj svet, no prima me duhovna Otecov, zato znaje me koliko ne ljubi, koliko ne ljubi. Tako to naš nebesen, koji go spoznal umom Gospodom, sada go objasni, sada go objasni, a nije imame mudrosti Hristova, pobili me duhova, Otecov naš. Božjo to ne poznaje niko, samo Duh Božji pomene, što oko to ne videlo, što